Граѓаните оделчиво на граѓанските протести за заедничка Македонија со порак. Не сакаме македонецот да биде граѓанин од втор ред. За националните символи не се преговара, а Македонија треба да го сочува уставниот поредок граден низ историјата, порачаа од синокешниот протест граѓаните на Делчево, кои по седми пат протестираа подржувајќи ја граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Сакам да го изразам своето длабоко разочарување, односно резигнација за константниот молк кој што наследи после пресконференцијата на лидерот на опозицијата, во која што тој најави некакви негови дебати за некои национални прашања кои што се од национално значење на Република Македонија, со кои што јас лично не можам да се сложам, а верувам дека и овој народ кој што е овде вечерва дојден како поддршка за оваа наша иницијатива. Јован Чомедарски, како дел од граѓанското учество на протестите, ги повика сите граѓани на Република Македонија да се сплотат и да се здружат заедно во одбрана на вредностите на државата. Да ги повикам граѓаните на Република Македонија да се сплотат, да се здружат заедно, да настапиме во одбрана на вредностите и придобивките на нашата татковина. Инаку, освен во Општина Делчево, синоќа протестираа и граѓаните на Општина Пехчево. Во овие два града и за вечерва се најавени протести, чиј почеток е закажан за 17 часот и 30 минути.